Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Сега веќе е кристално јасно дека Христијан Мицкоски и ДПМНЕ се против членството во Европската Унија. Во ДПМНЕ нема никаква промена. Мицкоски е ист како неговиот ментор Никола Груевски. Цели 11 години Груевски и ДПМНЕ ја држеа земјата во изолација, далеку од Европската Унија и НАТО, само за да го плячкаат народот. Мицкоски ја продолжи таа анти-НАТО и анти-ЕУ политика. Беше против членството на НАТО и цело време работи против членството во Европската Унија. Без ниту една забелешка за предложената содржина на уставните измени, ДПМНЕ се обидува да ја блокира европската иднина на земјата. ДПМНЕ и Мицкоски дејствуваат против подобар живот за граѓаните, против нови и поголеми европски фондови, против забрзан напредок и против европски стандарди. Мицкоски, почитувани, сака земјава да биде повторно во 11-годишна изолација. Прво беше асимилација и бугаризација. Откако тие лаги пукнаа како меур од сапуница, се измисли нова лага – бугарски диктат. Ниту има бугарски диктат, ниту пак е можно да се репреговара за нов договор. Видовме како Груевски и ДПМНЕ во минатото репреговараат и како земјата тонеше 11 години. Почитувани, обидот за блокада на европската иднина е опасна, антидржавна и антимакедонска постапка на ДПМНЕ и Мицкоски. Македонскиот народ, кој е проевропски ориентиран, и сите граѓани кои се за членство во Европската Унија, ова нема да го простат. Проевропската коалиција предводена од СДСМ нема да подлегне на штетното, неодговорно и недржавничко однесување на ДПМНЕ. 80% од македонските граѓани се за членство во Европската Унија, сакаат да живеат во европска држава, членка на НАТО и членка на Европската Унија. Нема да дозволиме иднината на државата да е блокирана од страна на ДПМНЕ и Мицкоски. СДСМ заедно со граѓаните ќе направиме се да ја разбиеме таа блокада и во тоа ќе успееме. Ви благодарам.